Добро вечер. Се наоѓаме во ритамот на градот на Тира телевизија. Денес темата ќе биде спорт. Сега да видам дали е негде тука колешката. Колега, ти благодарам. Одличен вовет токму во денешната емисија. Денес зборуваме за здравиот начин на живот. Денес зборуваме за фитнесот и бодибилдингот. Пред се она што е интересно, што резултатите кои што произлегуваат токму од ова фитнес студио се се поголеми и се поголеми представувањата надвор од Македонија се се поуспешни. Денес зборуваме за државното првенство, државниот куп, но и балканското првенство по фитнес и бодибилдинг. Пред се селекторот на македонската репрезентација, нели нашиот Паљо Зоран Лазаревски, и тоа веќе 4 години, ќе ни каже малку повеќе за истите надпреварувања. Па прво имавме, како и секогаш, поправилата на ИЕПБ, пошто ние, Македонија, сме равноправна членка на Светската федерација за бодибилдинг, значи ИЕПБ. Значи секогаш имаме да, два надпревари годишно, едниот е во април, едниот е во октомври на есен. Е сега, пошто сега овој беше пролетниот надпревар во април, на тој надпревар во април, значи во Скопје, се избира, значи репрезентација која ќе представува Македонија на балканското, па потоа и следува на европското, значи на европското за бодибилдинг. На превар во Скопје беше добар, беше добро организиран. Значи ние од Битола добро се представивме. Значи добро се представивме со три златни медали. Значи имаше три први места и после тоа, значи следуваше балканското во Црна Гора во Бар. Значи мораше се организира патувањето, припремите да бидат уште пожустри, потешки за да се представиме, оте сега веќе представуваме држава, за да представиме во најдобро светло. И на балканското заминавме со македонската репрезентација со четворица на преварувачи, еден беше од Битола и тројца беа од Скопје. Меѓу кои имавме уште еден јуниор од Скопје и две девојки. Исто и на балканското освоивме од четворица на преварувачи пет медали, од кои две златни, две сребрени и една бронзена. Значи, најпоќе се покажа девојката која имаше 47 години, а успеа во две категории да освои златни медали. Иначе, нашиот биточанец, Владе, ние си го викаме Тито, освои бронзена медалја. Зедов прво место во бикини, ниска категорија, и на годинашниот и на ланскиот. На ланското такмичење. Колку пати учествуваш на овој државен куп? А сега два пати, со цел нареден за октомври да се такмичиме пак. Колку беа напорни припремите пред самото надпреварување и колку време тренирашете конкретно овде? Секое припремање е многу тешко, трае од 12 до 16 недели, зависно од формата на телото. Напорно, тешко, мачно и се останато, ама и интересно, сладко. Прво, припремите за купот, квалификација за балканско првенство, па потоа балканско првенство и се знае, врвот на Балканот освен. Тоа е целта на секој спортист. Ја запрашав ми Марија нели за медалите, ти освои во на балканското првенство бронза во Скопје. Скопје во излегов исто во мастери каде освоив златен медал и се квалификував за пласман на балканско првенство, а во Црна Гора на балканското бев трето пласиран, каде иако беше неправда. Требаше да бидам прво место, најмалце второ место, али тоа е се заклучок на сузите, нивно право, тие така мислеле, така до судија. Што е за тебе значи представувањето на Македонија надвор, нели од нашите граници, токму во овој спорт? Едноставно речено, ние сме амбасадори на својата држава. Со зборови не се опишува, треба да застане човек на тој биде стал таму, напина шо викаме ние, речено народски, да се искачи на тронот, да почувствува то сам во себе, како може да ја представи својата држава во најдобро светло. Напорно трема доста, јас бев дебитант, за разлика од остатокот од тимот, прв пат излегов како надпреварувач, бев и тренер на остатокот од тимот, така да напнато, како за прв пат. Да. Меѓутоа супер испадна се, заслуга секој си има своја, кој со искуство, кој со тренинзи,
суплементација, се си има свој дел. Кој место го остави? Јас го свој златото во полутешка категорија. Колку беа тешки припремите предходно, со оглед на тоа што нели тоа не е само еден месец или два припреми пред самиот натпревар? Припремите се многу напорни, можеме речам дека еден од најтешките спортови, кога станува збор за такмичење. Зависно од формата со која почнуваш, ќе траат од 12 па до 20 недели некаде. Екстремни во секој случај. Се оди во крајности со се. Зашто ете би им го препорачал бодибилдингот на нашите гледачи како здрав начин на живот? Бодибилдингот би го препорачал на луѓето затоа што пред се тоа е здравје, начин на живот, добар изглед, психички, посебно од страна на психиката, значи посамуверени сте, посрекни сте пред се. Јас се пронајдов во овој спорт, затоа што имав вишок на килограми пред некои 6-7 години. И кога започнав да се занимавам со овој спорт, кога ги видов резултатите на мене, продолжив и сакав да постигнам шо поки поке. Мој совет е за сите, значи девојки, млади и возрасни, небитно, значи никош не е касно за никој да сменат начин исхрана и тренинг. Мој совет е кон сите кои веќе почнуваат, нека се пронајдат со стручни лица. Едноставно треба да се има љубов кон некој спорт. Без љубов во спортот не можеш да одиш понатаму. Со овој спорт веќе се занимавам веќе 29 години. Имам доста минато зад мене, активно, професионално може да речем. Исто имам надпреварувано не за Македонија, имам надпреварувано за српската репрезентација и за бугарската репрезентација. На Балканско имам такмичење за бугарска и за српска. И на европски имам за српска репрезентација такмичење. Со враќањето мое во професионализмот на бодибилдингот се формира тој хардкор тим. Јас со друга ми борче, кој што застан зад мене како тренер, потоа се приклучи братот негов со хардкор чопот, кој доста ни помага од тогаш па се до денеска, па потоа се приклучи и други членови, како Марија, Христија Манасиевски, да го спомнам, и Фран Лазаревски, познатио Палјо, кој ни овозможи тука припреми да ги врши во неговиот клуб. Со тимска работа може да постигни многу, повеќе околу сам поединец. Од мене толку честитки до нашите спортски амбасадори и понатаму вака да не радувате со вакви пехари и медали во секој случај. Нашиот Палјо спомена дека Битола е нели град на бодибилдерите, а за крај мојот колега ќе го оставам да се одјави. Фала многу што бевте со нас во фабриката за мускули Фитнес Палјо, од која ви се представивме со нова ера во битолскиот бодибилдинг, со тимска работа, со нешто досега што беше многу ретко, што беше пред 20-30 години, сега сакаме да го вратиме назад и се надевам дека пак за брзо битолската публика ќе се сретни со нас со уште поголеми успеси од колку што се овие сега. Ништо чудно и повторно како сите што ме наговарат пак да се вратам на сцената.